Наставата во Айби училиштата се изведува на македонски јазик. Во овие училишта се изучува националната наставна програма преку Айби методологија. Затоа воведовме настава по меѓународно признатата Айби програма. Образованието е највредната инвестиција. Модерен изглед со вашиот и наш Лагараш. Нова колекција пролет лето со неверојатно ниски цени. Се за сите во Лагараш. Вино не поканува во светот на супер забавата. Пробајте новиот Лино Чоко Дринк. Да почне авантурата. И биди ти Лино поверник. 11 април. Одберете еднодневна тура Тирана или Солун со Max Travel 046 26 20 26. Престанете да сонувате, почнете да живеете. За прв пат на Охридската ривиера ексклузивни цени со 25% попуст, почнувајќи од 1250 евра на рати. Промотивно до 31 мај, можност за купување преку стамбен кредит од Комерцијална банка АДЕС Скопје. Со рок на отплата до 30 години, каматна стапка од 2,9 годишна фиксна за првите 3 години и 6,85% годишна променлива за останатиот период на отплата, без надомест за одобрување на кредит и без трошоци за процена на вредност на хипотека. Почитувани, добре дојдовте во најновото издание на емисијата Нов ден. Во денешната емисија ќе слушнеме нешто повеќе за тоа како беше одбележан светскиот ден на спортот во нашиот град, а во делот во студио пак разговараме со едни талентирани и исклучително млади охридски компјутерџи. Во денешниот мотиватор ќе слушнеме и ќе разбереме нешто повеќе околу тоа како најмладите охридјанчиња го прославија светскиот ден на спортот, но ќе чуеме нешто повеќе и околу таа потреба да се спортува уште од најмали нозе. Со забавни игри, аеробик, музика и смеа, првооделенците од основното училиште Христо Узунов денес го одбележаа меѓународниот ден на спортот. Тие во спортската сала во рамките на училиштето уживаа во еден забавен час водени од професорите од активот по физичко воспитување од училиштето Христо Узунов. Правевме вежби со главата, со рамењата и со струкот. Ние вежбавме за нозете, за колената и за грбот и за главата и многу супер. Супер си поминав односно и најзабавно ми беше денес. Вежбавме вежби за грбот, за нозете и се забавувавме. Денешниот хепенинг на дечињата им го возможија Сдруженијето ОХ Спорт заедно со Македонскиот Олимписки комитет. Иван Цветковски од Сдруженијето ОХ Спорт вели дека за нив спорто значи енергија за живење и изрази надеж дека ќе успеат таа енергија да ја пренесат и на сите граѓани.
Организацијата во основното училиште, значи Христо Зунов, ја презеде, значи го презеде здружението ОХ Спорт, здружение кое што е во фаза на оформување и кое што ќе се занимава со развој на спортот пред се во детската популација, и ние како партнери на Македонски олимписки комитет денеска ќе одржиме еден отворен час со учениците од прво пет одделение, значи заедно со учителката Лидија Цветковиќ, и ќе демонстрираме, значи како треба да изгледат еден час и што значи спорт пред се за најмалата популација. Директорот на основното училиште Христо Зунов, Тони Симоновски, вели дека име на вистина драго што се единствено училиште од Охрид кое е дел од програмата на Македонскиот олимписки комитет за одбележување на денешниот ден. Потенцираше дека спортот и физичкото воспитување се особено важни за најмладите. Во нашето училиште постојат спортските секции. Овие згради, исто сакам да напоменам дека се градени пред 40-тина години, меѓутоа веќе спортот може да треба и мора да навлезе во помалите генерации од прво до четврто одделение, каде што веќе се трудиме да направиме нова спортска сала за тие генерации, односно да изградиме една здрава и комплетна личност во нашето училиште. Инаку меѓународниот ден на спортот е прогласен во 2013 година, а одминатата година се прославува на секаде во светот. Во организација на Македонскиот олимписки комитет овој ден се прославува во 4 општини во Македонија, односно во 4 основни училишта. Почитувани, еве не повторно назад во студиото на ТВМА. Следува делот во кој што ви представувам интересни гости од нашиот град и ве уверувам дека двајцата мои денешни гости кои што ќе имате можност да ги запознаете и тоа како се интересни. Тоа се Давор и Даниел Зафировски. Двајцата работат како компјутерски програмери, всушност досега и веќе имаат и изваено своји првенчиња игри, но нешто повеќе ќе ни кажат тие самите. Дечки, најпрво добре ни дојдовте во студиото. Добре ми најдовме, прво ги познавам сте гледачи на ТВ МИК и телевизија. Така. И на прекрасната емисија Нов ден. Така. Ви благодариме во секој случај. Толк пат поминавте за да дојдете до тука. Да. Ајде сега да проговориме околу она што е најново. Во нашиот неврзан разговор ми споменавте нешто околу новата игра која што ја подготвувате. Нешто повеќе околу самата игра, како одеше процесот на создавање, жанрот во кој што ја работите и така. Така, прво новата игра, сега конкретно се работи за прво лице, тоа е First Person Shooter игра, во која метнавме најновата технологија на Apex Destruction System, тоа е буквално уништување на сите материјали, кршење во најреална можност на фрагментирање на материјалите. И сакаме да направиме како нова генерација на геймингот, со нова идеја да влеземе во тоа да може све буквално да се сруши во една борба на тие 5 на 5, како што ќе играат, така е наменета за онлайн луѓе. Така, тоа е нешто во стилот слично како она позната Counter-Strike, што е така? Така, позната Counter-Strike, нешто од сврзување со Destiny, една од популярните игри. Така. Добро, кој е сценариото во играта? Сценариото во играта е да се соберат онлайн, масивли мултиплеер онлайн, MMO, да може да се соберат повеќе луѓе на интернет и да играат едни против други во една арена. Всушност едните се како полицајци, другите како терористи, всушност другите имаат киднапирано или пак сакаат нешто да земат како некои си ресурси, кеш или тие работи, а овие треба ги спречат. При тоа што ќе кршат, мислам, со различни оружја ќе влагаат во куќата со помош на експлозиви, преку зидови, преку прозори, со план, со цртување, со све потребно што треба. Така. Ајде нешто повеќе околу самиот процес на креирање на играта, колку време ви беше потребно за да го создадете тоа второ ваше дело, колку што знам? Па, вака, сега за второто наше дело, како што ние пред неколку месеци го сменивме гейм енджинот на работа, ние работевме на популарниот Unity Engine и сега се префрливме на моментално најдобриот гейм енджин некогаш направен, Unreal Engine 4. И сега ни требаше некој период да го усовладаме тој, ама не беше тоа тешко многу за нас. И сега работиме веќе на него и ни треба негде кај помина можда 3 месеци кај што веќе работиме оваа новата игра, новиот проект. И сега за сега све оди како што треба со тоа. Така. Добро, докаде играта, околу процесот на креирање знам дека веќе ја завршивте, меѓутоа што следи понатака со неа?
Е, па понатака со неа планираме да ја пуштаме на популярната она страна за продавање на видеоигри, како што е Steam, Global Marketplace, за продавање на сите видеоигри, на тоа се води на светски пазар, значи не е само на овдека, и таму планираме директно да ја пуштаме на продажба, да не се мислиме со други работи. Така. Добро, ајде да проговориме ете малку повеќе и околу вашето првенче, кое што, ете, верувам, нема Охриѓанец, па и многу пошироко, кој што не е запознаен со вашата прва игра. Станавте навистина брзо популарни со таа игра. Каде ја креиравте? Знам дека стануваше збор за тој стартап викенд во Скопје, меѓутоа како произлезе целата идеја и ете како се справувате до сега со сето ова што ви се случува така? Па целата идеја произлезе од тоа што ние веќе имавме желба да работиме на видеоигри, но ние не знаевме за стартапот кој се случува еднаш во годината. Тоа бевме известени од професор или директор на школата Емуц. Тој ни извести дека имаме стартап во Скопје со држава, еднаш во годината на 15, мислам дека јуни беше. И со тоа што ние учествувавме, ние немавме никаква надеж дека нешто ќе постигнеме на тој стартап, но испадна дека земавме второ место, при тоа што со нашиот проект кој го работевме веќе 2 години, многу популарен е под насловот Лесков, Последна надеж. Сушно се случува и се објаснува за последна надеж на човештвото. Единствен човек кој е преживеан со пронаоѓање на храна, на тие работи, на други во игра, во таа игра има најнова иновација стајано, што можеш буквално си правиш каква сакаш конструкција. Например, си сакаш да си направиш оружје, што било, тоа можеш да го метнеш во оружјето, па да го продаваш на маркет за реален кеш. Така. Добро. Помина некое време од како играта е извадена, тоа беше некаде на крајот на минатата година, така есен, тако се да. Добро сеќавам. Ми кажавте дека играта еволуирала до сега, што сменувавте, зошто се одлучивте да промените од она што го имавте првично направено? Па, ние првично ни беше да се работи на еден остров, на кој што еден човек ќе може да преживува. А видовме дека луѓето не се толку заинтересирани околу тоа, ние сакавме да прошириме тоа сценарио, да го направиме уште многу поголемо, и го направивме да се одвива на Бахамски острови, на Африка и на Хималаите, за да биде тоа многу голема просторија за играње, и ја направивме ММО, да се биде масивен мултиплеер онлайн, да може секој еден играч да игра заедно и да преживуваат заедно на еден сервер, и онака да бидат баш да градат заедно, да преживуваат заедно. Добро, како одеше процесот на креирање на оваа игра? Со оглед на дека ете ја креиравте на тој еден настан кој што ете на некој начин можеби и со ограничени сте со време и мора да го подготвите тоа, всушност настапувате со еден сосема поразличен концепт од сите таму кои што се пријавиле. Така претпоставувам сега се најпопуларни можеби и тие Android апликации, дали се игри или било кои други апликации, зошто вие пак се одлучивте да направите нешто вакво? Масивен е чекорот, значи не е толку едноставно да се направи компјутерска игра. Па ние се одлучивме да работиме на компјутерски игри затоа што не дека нас не ни беше желбата да работиме за игри за Android или за iOS, ама ние бевме толку патени кон тоа да работиме видеоигри, кога видовме дека имаме можност да работиме игри за компјутер или за PlayStation 4 или за Xbox One, не сакавме ни да помислиме да работиме нешто помало, кога веќе можевме да земеме нешто што е стварно многу поголемо и многу посложено да се работи од една Android или iOS игрица. Добро, настанот не случајно го споменам, затоа што тоа е настан на кој што покрај самите учесници кои што ги има во голем број, може да се видат безброј интересни проекти, меѓутоа таму, значи, и самата ваша работа е следат луѓе од компанији, од целиот свет кои што буквално ловат таленти како што сте вие двајцата и ги ангажираат во своите компанији. Ето што мислите за тој концепт на работа? Па тоа беше многу интересно што среднавме секакви луѓе од секој компанији, мислам, таму имаш и од Google луѓе, поддржано беше од американска амбасада. Тоа беше голем настан за нас, тоа беше можно и најсветлите денови што ние го постигнавме за до тогаш. Беќи тоаш не бев ни оформени никаква компанија, никакво ништо. Сега веќе си имаме направено голем чекор, што имаме веќе као наша компанија, веќе почнато со нови, со повеќе проекти, веќе се влагаме како голема компанија, што ќе почне да се соочува со американските компании за видеоигри.
Со глед дека веќе имате и втора игра, да. Верувам дека тој настан на некој начин ја започна лавината која што на некој начин да. Ги произнесе овие убави производи. Каква е промената што се случуваше кај вас? Ете, ви се јавуваат некои така представници од компанији да ве бараат, да ве контактираат, да дознаат што работите, да видат? Па да, ние покрај тоа што имавме понуди од инвестиции, инвеститори, тука имавме и понуди за соработка од како што е Greenex, најпопуларните креирање, main theme song soundtrack прави на Assassin's Creed Unity, и тој ни побава соработка да ни ја прави main theme songот на нашата игра Less Hope. Ама поради X причини ние го одбивме и продолживме за тоа да го работиме сами. Иначе имавме многу понуди од американски компании и од надвор од светот луѓе што сакаат да се работуваат со нас. Така, колку време ви требаше за да ја креирате таа прва игра, ете, што започна се? Првата игра, Лесто, ние почнавме да работиме веќе, концептот беше осмислен во 2008 година. Ние го работиме веќе, него има 6 години, можда, 6 до 5 години кај што го работиме Лесков проектот. Почнавме како четворица, да речем, работење, ама поради икс причини останавме само тројца. Едниот беше илустратор, јас као 3D дизајнер и архитектура, брат ми беше чист програмер. Работевме на Лесков, но Лесков не го дочека финализирањето, затоа што негде кај 90% не треба да извадиме и не смееме поради нешто што се случи и што не блокира случајно на среде пат, како да кажам. Така. Втората игра? Па, втората игра, веќе ќе кажам. Втората игра е веќе, ако можам да кажам, финализирана алфа верзијата, така да планираме за најмалце во рок на една нела, веќе да биде достапна за сите корисници, да може да ја пробаат, да ја играат и да видат како ќе се одвива света и ние да видиме дали ќе биде добра за пуштање на глобалниот маркет. Добро, момци, овде предлагаме на кратка пауза за реклами да направиме, а потоа се враќаме во студио. Секогаш внимавам моето семејство да го има најдоброто. Јајца и сувомесни производи со екстра квалитет. Здрави, свежи и проверени. Единствен и неповторлив спој на квалитет, технологија и посветеност. Вистински избор за мене и за моето семејство. Везешари и Лекер. Пробајте ги. Падна. Супер ми е тука. Докторката е срце. Ич не се секирете, тука сите ме чуваат и во училиште кажете им дека се е окей. Здраво, Симона. Како си? Ништо, душо. Ке ти помине како на мача. Не грижете се. Ги гледаме нашите пациенти како да се наше семејство. Со континуиран процес на обуки на здравствените работници го подигаме нивото на болничката култура во јавниот здравствен сектор. За подобро и модерно здравство. За прослава на малите мигови, Долчела, сладок топир на фантазијата. Подгответе чизкейк и чококейк без печење и уживајте во вкусните десерти. Почитувани, еве не повторно назад во студиото на ТВМ. За оние од вас кои што сега се вклучуваат на програмата на ТВМ, мои денешни гости во студиото се Даниел и Давор Зафировски, двајцата компјутерски програмери од Охрид. Момци, ајде да
продолжиме со приказната. Некако почнавме од она што е најново и најактуелно кај вас. Меѓутоа, ајде сега да направиме на ретроспектива. Оние кои што ве знаат, верувам дека знаат вашата приказна. Меѓутоа, оние кои што не знаат, ете да се запознаат како всушност вие започнавте да се занимавате со една толку интересна, но и сложена, би рекол, работа. Па така, нас живот на желба, значи од мали нодзе не било да бидеме тоа, значи видео гейм дизајнери, да програмираме и да правиме игри. И се деси еден момент да се собереме друштво и да направиме таков договор да почнеме ни заработка не на наша мала и видео игра, но тоа прерасна во нешто многу поголемо, зашто ние не можевме да речам така, да издржиме да правиме нешто мало и почнавме да работиме сериозно на тоа и да го изработуваме веќе како голем проект. Ние се занимаваме веќе 10 години со тоа. Јас како на почеток бев исто 3D дизајнер и после одредено време кога видов дека во тимот им треба програмер, морав да го оставам тоа и се надоврзав на програмирањето. Така. Добро, а како одлучивте кој што ќе работи или некако природно се излезе талентот, па секој си се зафати со својата работа? Не, па всушност излезе произлезе од тоа што ние гледавме тоа што нас ни треба како тим, за го составиме тимот. Ни требаше 3D дизајнер, архитектура која ќе работи како вид на мапата, програмер кој ќе работи на енџинот, некој како саунд што ќе работи на звуците на играта, но за жал веќе од саундот немаме, ни остана само тој што ќе ни ги црта како илустрациите за карактерите, за тоа што ќе ни треба, тој беше Александар Илиевски. И тој се уште има улог во Лес Хоп играта, затоа што тој почнал да работи, со моментално не е тука. А јас си останав на тоа што си го работи веќе 10 години поред, тоа е 3D дизајн и архитектура. Така. Добро, рековте од секогаш сакавте да се занимавате со ова. Дечки, вие сте стварно млади, 19 години двајцата. Ете, што работите во моментов? Па во моментов ништо не се занимавам, освен со тоа, освен и ше имаме исто сме на Виша академија во Скопје. И во слободно време, значи гледаме секој момент да го искористиме на тоа да правиме игри, да креираме, да програмираме и да се занимаваме со ова што сакаме. Така, добро. Ви останува време освен академијата да го работите ова? Па се дешава да ни остане некогаш, некогаш ќе остануваме до рано наутро, зависи како ќе се погоди денот. Зависи колку работа ќе имаме, што се ќе треба да изработиме во тој ден. Така. Добро. Ете, компјутерските игри се, ете, споменавме неколку пати дека се една доста сложена материја. Сега се повеќе се прават, да речеме, ете тие Android игри или за Apple, значи оперативниот систем за iOS. Вие кажавте дека ете предизвик ви било од секогаш да правите компјутерска игра. Дали ете можеби видовте освен тоа што ви е ова пасија, можеби видовте едноставно бизнис прилика во ова да на некој начин тоа што го сакате да го работите, на некој начин да ви биде и начин на заработка? Па, во секој случај, ние ова што го работиме за нашата, да кажам, и за заработка, за тоа што геймингот како што е сега во достиг са во 2015, геймингот направи толков огромен чекор на добивка, за тоа што ја помина дури и на музичката и на холивудската индустрија, поточно на филмската индустрија. Тој направи толков обрт во 2015, тоа што е претерано многу. А тоа што се десува до нас да работиме, но секако дека имаме и заработка тоа што го работиме. Добро, тоа што правите нешто ете толку големо, предпоставувам бара голема и сериозна организација. Ајде малку да проговориме околу вашето студио Макссофт Games, како да. Кога се креираше, ете како функционира до сега. Па Макссофт Games беше креирано недека околу 2006 година. Бевме околу 20 души можда на почетокот, ама поради неработење, поради школа, поради некои причини што мислам колегите не можеа да работат и моравме да го одложиме. Тоа беше одложено можда недека 3 години, не ни беше ич во корист како работа. Па некаде околу 2009-та почна пак со работа, веќе тогаш почна Лисхоп како голем проект. Од тогаш бевме само тројца останати, јас како Данијел Зафировски, Давар Зафировски, Александар Илиевски. Работев на проектот Лисхоп, кој го работев веќе 4 години и до се до 2014-та работевме на Лисхоп. Сега така почнавме на нов проект како што е Age of Destruction, па ќе одиме на Fate of the Heroes, Guts in the Arena, како нов проект, моба игра. Добро, споменавте едни страшни цифри тука кои што се вртат во гейминг индустријата. Каде вие двајца го гледате
едноставно при профитот кој што треба да го заработите, местото ваше кое што треба да го пронајдете на тој огромен пазар. Така, интересно. Ние ова го правиме за изработка да пуштиме нашата игра на Steam маркет, тоа стварно е огромен пазар за видеоигри, каде што ако да не се лажеме во денот може да искачат по 2-3 игри, зависи од кој компанија, ама ние го правиме овој проект да биде толку поголем, што можна поголем за луѓето, биде што повпечатлив за луѓето и заработките на геймингот се страшни, значи страшно големи колку направија обрт во 2015 година. И нашата игра ќе кошта 25.99 долари, или како ако сакате да го купите како special edition, како бандл, ќе кошта 59.99 долари на Steam Marketplace. Тоа зборуваме за новата игра, така? Да, за новата. Добро, верувам дека работата во ова креирањето на игрите ви одзема доста време, меѓутоа и доста енергија. Колку време ви е потребно за да креирате нешто толку големо? Па ние ова ние веќе и како хоби нас. Не толку не замара, туку баш не опушта некако кога ќе работиме ова и за да направиме нешто вакво ни треба стварно доста време да се неме прво да го размислиме, да направиме концепт како тоа ќе го изгледа, како ќе тоа ќе го правиме. И после се наоѓаме со изработка. За прилика за една мапа, за креирање на environment, нас не треба можда 2-3 месеци. Добро, јас имав ексклузивна можност да цирнам барем мал дел од она што ќе представува околината или environment, како што рече, на новата игра која што веќе ја имате подготвено. Значи, работите на некои неверојатни детали. Колку енергија ви е потребно сето тоа да го сработите? Па, ние многу, до душа сега ни се намали на потребността енергија, зашто веќе работиме на најновиот енджин и најусовршениот енджин, како што е Unreal Engine 4. Со тој ни одзема многу помал дел од работата што имавме претходно и деталите доаѓа многу подобри, со тоа што вложуваме помалку работа за повеќе да добиеме. Добро, овие две игри на некој начин отворија една врата која што ете ви нуди голем број на можности. Дали може би ве контактирале некои од тие популярни компании кои што изработуваат игри? Како е вашиот контакт со остатокот од таа гейминг индустрија? Соработувате, ви даваат мислења, бараат може би мислења од вас? Па вака, ние имаме контактирано со многу мина гигантски компании, по мега популярни компании, како што е Crytek, основачот на Crytek, Сева Черли, како што е основачот на Bethesda Game Studios, Todd Howard, и со нив контактиравме за тоа како ја оценуваат нашата игра, како им се свиѓа нашиот проект, и тие беа импресионирани фактички како изгледаше нашата игра. И ни рекоа дека изгледа сасвим одлично за тоа колку време работиме и колку луѓе сме во едно студио. И сега планираме со понатака во иднина да соработуваме со поголемите компании. Добро, рековте дека во план сте да го проширите, значи студиото и персоналот кој што го имате, ајде малку повеќе околу тие идни планови. Јас споменав ми играта која што е веќе завршена, предпоставам сега ви следи делот со маркетингот и доработката, меѓутоа, ете, што во иднина, што ќе подготвиме, што ќе може да видат охриѓани, македонците, меѓутоа и целиот свет од Звајца? Па, во иднина планираме сега да оформиме големо студио, кое што ќе почне во изработка на, да се фокусира на изработка на видеоигри во Македонија, ќе биде како голема база за креирање на видеоигри во Македонија и сакаме и во иднина нема да престанеме со креирањето на видеоигри. Значи имаме веќе идни концепти замислено, неколку, што ќе треба веќе да се заработуваат во иднина, само да успееме со ова и идеме заедно. Така. Обично луѓето знаат да кажат дека Македонија е мала земја и дека тука шансите да се успее во било што се доста мали, дека тоа тешко се постигнува. Вие тоа го направивте релативно брзо. Што мислите вие за можностите кои што ете на некој начин ги нуди не само пазарот за гейминг индустријата, туку и генерално за можностите кои што ги добиваат луѓето? Па, ако збориме општо за маркетингот во Македонија како мала држава, а се доколку имаш нека зацртана идеја што мислиш дека ќе успее на глобален пазар, тоа мислам не то пределува во која држава си и каде си. Така.
се дека имаш многу добра идеја, бидејќи тоа најскапо платено моментално и во геймингот, ти општо како апликации, како како да кажам во технологијата, идејата, се дека не осмислиш нешто многу добро да го направиш, тоа навеќе се плаќа. Така да во Македонија има многу таленти кои само чекаат да го откријат нивната, буквално го покажат пред светот нивниот талент. Добро, дали може би сте размислувале ете, да за некоја идна соработка со некој од тие големи компании кои што ги споменавте, или едноставно си ја знаете работата, си ја терате најдобро што знаете? Па, до некаде ние обично сакаме да бидеме како поиндивидуални, да си работиме сами, ама сепак и да соработуваме со некоја таква компанија, нас ќе ни биде задоволство и секоја чест да работиме. Така што ни предложи најголемата компанија моментално во геймингот е Ubisoft. А газдот на Ubisoft нас ни предложи соработка веќе на Лископ, кога беше во 30% од креирање. Со помош на звуци, ја ни даде, со помош на 3D дизайнери повеќе, но ние одбивме за тоа што ни бара голем процент на изработка, како огромна компанија. Добро, вие сте едно мало студио во моментов, меѓутоа, ете, што мислите? Повеќе инди студија или нешто вака по-големо, по-забележително? Па, инди студијата се многу добри за како за почетници, за развивање на идеите во нешто вакво. Ама ние сме поише кон тоа да тежнееме да направиме нешто поголемо, кај што ќе може да биде помасовно за креирање на овој дел од видеоигрите. Добро, неодамна беше, не така одамна, кога ви се случи овај голем успех, свесни ли сте докаде стигнавте, имавте ли можност на некој начин да се консолидирате, бидејќи ете за година, неполна година, може би и помалце, знам дека сте работели и порано, меѓутоа ете тој успех некако вртоглаво се случува. Да, наедна се случи, да речеме преку ден. Па ние со ова планиравме дека ние душа бевме сигурни дека нешто ќе направиме, но не знаевме дека за толку брзо време ќе направиме овакав огромен, толку голем чекор. Добро, дечки, јас искрено ви посакувам вашата најнова игра да доживее уште поголем успех од она од вашето првенче. Ви посакувам да биде едно од најпродаваните, ако не и најпродавана игра која што ќе може луѓето да ја купат на Steam. И ви посакувам, ете, студиото да ви прерасне во едно од големите студија кои што само сме ги слушале или сме играли игри од нивни креации. Па, ете, дај Боже и да може да си се пофалиме и ние дека двајца Охријани ја креирале најиграната игра во светот. Благодарам, ќе биде. Така. Благодарам многу за Секогаш кога ќе имате вакви успеси и со што да се пофалите, а знам дека имате, секогаш сме отворени за соработка. Благодарам на двајцата. Благодарам и вас. Од моралиштето Сан Алфонсо дел Мар во Чиле, одамна е познато по прекрасните песочни плажи, меѓутоа од пред неколку години тоа привлекува голем број на туристи по една друга атракција, а тоа е најголемиот базен во светот. Од моралиштето Сан Алфонсо дел Мар во Чиле, одамна е познато по прекрасните песочни плажи, но изминатите неколку години е туристичка атракција заради најголемиот базен во светот, кој е сместен токму таму. Кристалната лагуна во Сан Алфонсо дел Мар ресортот во Чиле е доволно голема за едрење, а има и своја собствена вештачка плажа. Најголемиот базен на светот има 250 милиони литри вода и чини повеќе од 1 милион и 200 илјади евра. Тука едно нуркање може да се претвори во вистински маратон, бидејќи најголемиот базен на светот е голем колку 20 олимписки базени. Тој е два пати поголем од вториот најголем базен на отворено во светот, а исто така го држи рекордот и за најдлабокиот базен. Неговите димензии се рекордни, односно Джиновскиот базен е долг 1013 метри. Најголемата длабочина е 35 метри, па токму затоа во него можат да пловат и помали бродчиња. Базенот е отворен од декември 2006 година и оттогаш е впишан во Гинисовата книга на рекорди. За базенот се користи компјутерски контролиран систем за шмукување од океанот и филтрирање на водата, од една пумпа на друга страна, а водата може да има температура до 26 степени, што е 9 степени повеќе од онаа во морето.
па додека го дочекаме летото, уживајте во снимките од оваа прекрасна сина лагуна. Почитувани, ова беа сите содржини кои што ви ги подготвивме за денешното издание на емисијата Нов ден. Со некои нови интересни содржини и нови гости во нашето студио, се гледаме веќе наредниот вторник. До тогаш останете на програмата на ТВ. Пријатно!